индициите се дека е запален од страна на овчари од таа страна заради горење на пасиштето за да се подобри квалитетот на истото пасиште. Пред околу една недела, 5-6 дена, пожарот полека се приближи до нашата граница. На 30 август извршивме хеликоптерско извидување со представници на главниот штаб за управување со кризи. Извршивме хеликоптерско извидување во кое што јас непосредно учествував. Пожарот беше на самата гранична линија и полека веќе одредени јазици влегуваа на наша територија. Гореше трева и оние ниски зимзелени грмушки. Пожарот постепено се движеше кон наша територија и почна да се спушта кон долот и од страната на Охридското езеро и од страната на Преспанското езеро.